Očitom vidite, gledam da je ovo jedan sobir na vistinski posvetenici, na ono što znači najnovi formi, tehnologije i načini na komunikacija, ne samo globalni, tuk i svetski ramki. Mi treba samo nekoliko pokazateli заради nekakvi statistike, što mislim дека се bitni, да ги сообщам на почетокот, инако, навистина, кога ја погледнав агендата, позитивно сум изненаден на сите теми што имате намера да ги опфатите, од лажните вести, дезинформациите, заштита на човекови права, авторски права и така натамо. Слободата на говори, мислам дека навистина овој форум треба да помогне во насока на клучното, можеби што беше во овие две видеа искажано, а тоа е да избереме меѓу доброто и злото што го носи масовната комуникација и користењето на интернетот. Ова е една статистика која што ја извлеков од Државниот завод за статистика, која што вели дека во првото тромесечие од 2019 година 82% од домаќинствата во Македонија имаат пристап до интернет и дека учеството на домаќинствата според типот на население е околу 86%. Значи, ова е огромна бројка што говори за пенетрацијата на интернетот до секоја наше семејство. При тоа, од вкупното население, за истиот период на возраст од 15 до 74 години, интернет користеле околу 82%, а секојдневно користат околу 73%. Ова само го покажува и потврдува колкаво е значењето на интернетот и дека тој или доминира, или многу скоро ќе доминира во сите форми на комуникација. Традиционалните медиуми, традиционалните начини на комуникација веќе изумираат или застаруваат, при тоа сите оние што работат во нив и кои што ги следат, имаат потреба од побрза, поефикасна комуникација, меѓутоа, за предизвиците ќе говорите и вие, а дел ги видовме и во видеата што беа објавени. Она што ги подкрепува ваквите факти е, всушност, неколку податоци што се за минатата година, за оваа година очекуваме дека во ноември ќе има посвежи податоци, дека граѓаните во земјава, например, за информирање од политички настани, се уште на прво место ја користат телевизијата како медиум, меѓутоа и тоа некаде околу 80%, различни се овие во различни истражувања, но сепак е телевизијата на прво место, но интернетот и во едното и во другото истражување што го имам пред мене е меѓу 40 и 50% за политички информации, значи говорим. Што значи дека се повеќе граѓаните се осврнуваат на информациите што ги добиваат преку социјалните медиуми и социјалните мрежи. Е, сега овде доаѓаме до една многу битна работа, која што, верувам, е клучна и затоа ја имате и во насловот на овој форум, а тоа е управување со интернетот. Знаете како? Кога ќе се спомне термин управување, предпоставува некој збир на алатки, механизми, форми за некакво контролирање на интернет сферата. Затоа е многу значајно, видите, и со истиот проблем се соочуваме и ние како влада, која говориме за некаква форма на нотификација на порталите, на онлайн медиумите и така натаму. Во обштеството, сериозни структури се наежуваат која ќе слушнат било каков обид за било каква интервенција во оваа сфера. Затоа сметам дека управувањето со интернет мора да биде многу прецизно направено, бидејќи интернет просторот мора да остане глобален, отворен и слободен. Нашата земја доскоро имаше сериозен проблем од аспект на слободата на комуникации, слободата на говор и изразување, заштита на човековите права. И во тие години на хибриден режим официјално, како што беше дефинирана тогашната владеачка гарнитура, интернет просторот беше единствената светла точка. Со чесни исключоци на неколку медиуми, традиционални, интернетот беше местото каде што слободоумната мисла, отпорот и спротивставувањето на таквите форми на владење беа доминантни и успеваа да продрат до граѓаните. Од тие причини мислам дека било каква нејаснотија околу тоа што значи управување може како бумеранг да биде сватено и доживеано и при тоа да предизвика многу нејаснотија и можеби полемики за кои што веројатно и нема потреба. Живееме во средина во која што, еве тука е представникот на Метаморфозис, имаме и други поразителни факти. Нивото на медиумска култура, на медиумска писменост на граѓаните на Република Северна Македонија е на дното во Европа, вклучително и Турција. Истражувањето е поодамна,
од пред 2 до 3 години, меѓутоа податоците се тие. Значи, ние исполнуваме само 10 индексни индикатори од вкупно 100. Пред нас е Турција, па ми се чини дека беше Албанија и така натаму. Регионот во целина има проблем, меѓутоа ние го имаме најголемиот проблем. И кога имате ситуација во која што пенетрацијата на интернетот е со овие проценти, а имате граѓани кои што имаат проблем да ги дефинираат, да ги разберат или немаат желба да навлезат во суштината на информациите, добивате една конфузна атмосфера во која што лагата, невистината, дезинформациите, лажните вести продираат многу брзо и пенетрираат. Еве го податокот кој што вели дека, а покрај тоа што телевизијата е се уште примарен извор, младите генерации, да речеме, над 60 и неколку проценти ги користат социјалните медиуми и социјалните мрежи. Меѓутоа, околу 30% од населението, кога чита или споделува некаква информација на интернет, воопшто не ја проверува вистинитоста и точноста. Ова добро и зло, што беше спомнато тука, веројатно на наш терен е многу поизразено. И сега ние овде се определуваме за две работи. Како да ги задржиме позитивните компоненти на интернетот, а при тоа да ги отстраниме овие слабости или проблеми што се појавуваат. Бидејќи, ударот на лажните вести, на дезинформациите е драматичен. Тој задира до секоја индивидуа допира. Задира во основната клетка на општеството. Може да разори поединец, семејство, пријателства, сојузи, држави, нации. Неограничена е моќта на лагата, кога е дистрибуирана низ каналите за кои што постојат сериозни експерти во светот и знаат како да ги употребат. Опасностите во државите постојат, особено во држави како што е нашата земја, која што претендира да ги започне преговорите за Европската Унија и е на прагот од полноправно членство во НАТО. И антипропагандата, лажните вести, се сега на максимум вклучени. Имаме предпоставено многу брзо ратификување на финалните договори за членството во НАТО и имаме избори во април идната година. И сега ќе доживуваме чуда од лажни земјоделци кои што се подкупуваат со пари кога идат пред да протестираат на влада, ќе доживуваме се и се што. Меѓутоа пропагандата не е измислена овде. Овде максимално има почва заради овие компоненти што ги спомнав. Коефициентот на познавање и препознавање на лажните вести, дезинформација од населението, лагата која што сериозно се шири и пенетрација на сериозни системи кои што доаѓаат и од соседството, не само од Македонија, кои што навлегуваат во оваа сфера заради разноразни политички и секакви геостратешки економски интереси на други субјекти кои што сакаат да ги постигнат своите цели. Владата на Република Северна Македонија не случајно го започна прво во регионот концептот за справување со лажните вести. Го промовиравме акцијскиот план некаде при крајот на летото. Веднаш по годишните одмори ја формиравме акцијската група, која што за прв пат, од кога е оваа владеачка гарнитура активна и актуелна, на едно место се обединија владата и институциите, претседателот на државата, собранието, и сите оние клучни министерства и разузнавачки организации, агенции кои што имаат обврска да започнат да си го следуваат собствениот двор. И затоа имаме две компоненти. Едните се проактивни мерки, кои што во широки јавни дебати и дискусии со сите чинители, како што е и оваа денеска, ќе ги дискутираме, да видиме која е најдобрата форма и каде можеме да си помогнеме заедно, а при тоа да не ја загрозиме слободата на интернет сферата. И втората е домашна задача на сите институции, да ја подигнат безбедноста, начинот на комуникација, сајбер нападите да се елиминираат и се она што значи загрозување на институциите на државата со намера да се врати довербата во тие институции. Инако, кога велам дека дезинформациите, лагите имаат, ми се чини, од настанокот на човештвото датирање, само една работа која што ја погледнав сега, имам доста читано за тоа, меѓутоа ми ја освежи меморијата токму преку Max TV платформата која што ја користам и преку History Channel. Имаше еден документарец за бомбардирањето на Дрезден, многу скоро беше тој. Тоа е, знаете, една од последните и можеби најжестоки сојузнички акции за време на Втората светска војна, започнува на 13 февруари
45-та година и трае 37 часа и го сравнува Дрезден со земја. Многу полемики има после тоа дали е етички исправна, не е и така натамо. Во тој виор на военото лудило, намерата на сојузниците била што побрзо да прекине војната. Меѓутоа, таа не успеала во тоа. Жртвите се многу, но околу жртвите и околу пристапот на пропагандата на Хитлер е суштината. Гебелс веднаш ја презема иницијативата, пази тоа е на 2 месеца пред крајот на војната. Колку е моќна пропагандата и колку може да влие. И наместо да го потврди меѓународната заедница фактот дека Германија нема одбрана, дека има страшни злостоства направено и ги прави и понатамо, Гебелс прави спин и во 2 медиуми во Шведска и во Швајцарија објавува информации дека ова е варваризам што се случува. Целта е да се уништи све што е добро и квалитетно во Германија и при тоа вели дека всушност поентата на акцијата е никогаш германското општество да не постои понатаму. И објавува факт дека жртвите се 200.000. 200.000 жртви има заради таа акција. Медиумите кои што се нормални, слободоумни, професионални во Европа и во Соединените Американски држави, веднаш почнуваат од ова да прават тема. И всушност станува проблем и за британската влада, и за американската влада. Черчил се повлекува од нападите и ја префрла одговорноста. Американците велат, ние бомбардиравме на крај и не бомбардиравме цивилни објекти, ниту цивилно население, туку само индустријски и не знам кои други зони. На крајот на војната, пропагандата на нацистите успева да создаде проблем и до ден денес како што се коментира. Ова го кажувам како пример, дека пропагандата и пропагандизмот, лагата и шпекулациите, дезинформациите имаат плодна почва и во Македонија, па и во светот. Затоа, почитувани, од една страна, тоа исто како политички која се определувате на избори, од една страна, сам одлучува секој дали ќе поддржи прогресивна, перспективна влада, влада со евроатлантски аспирации, влада која што ја штити, ја промовира слободата на говор, на изразување, слободата во економијата и така натаму, или ќе поддржите влада која што е конзервативна, која што прави проблеми, која што ја спречува слободата на говор, која што невозможува перспективи на државата и така натаму. Исто и во интернетот. Или ќе се определиме да го почитуваме јадрото на независноста и слободата секогаш, меѓутоа некако да најдеме начин како да ги детерминираме проблематичните појави или ќе навлеземе во опасноста и во ризикот во некаква претерана регулација или било што, што како алатка ќе предизвика драматични проблеми во општеството. Не е лесно на владата, кога велиме дека стално ги почитуваме само регулаторните механизми, она што медиумите сметаат дека е најдобро, имаме трпение неверојатно трета година, медиумите, особено сдруженијата медиумски, работат интензивно на изработување на регистар на професионални онлайн медиуми, притисокот врз нас е голем да направиме некаква регулација, брза и интервентна, ние тоа не го правиме, велиме, ќе дадеме шанса на саморегулацијата, полека-полека, но тука сме. Ако таа не даде резултати, заеднички да седнеме и да разговараме за понатамошни форми. Ви посакувам успешна работа и се надевам дека ова ќе придонесе во целата стратегија и концепт што ја има не само владата, туку и општеството во целина како потреба. Благодарам.